Почитувани граѓани, поминаа три години откако ја извршувам градоначалничка функција. Три години Совет на Општина Кавадаци речиси донесуваше едно гласни одлуки за добробит на нашата општина. Веќе три години реализираме проекти кои имаат огромно значење за нашата општина, како и за нас кавадарчани. Досегашните резултати покажаа дека работиме квалитетно и домачински. Со тоа што предизборната програма е со повеќе од 90% реализирана, како и реализирани голем број проекти надвор од програмата. Од големо значење се проекти кои се реализирани во изминативе години, а за кои предходно со години се наоѓаше решение за нивна реализација. Во текот на наредната недела до вас граѓаните ќе стигне отчет за 3 години работење. Во него се собрани дел од реализираните проекти по реони, по големите реализирани проекти, работата на јавното предприятие Комуналец, реализацијата во делот на образованието, спортот и културата, примените донации, како и планираните идни проекти во наредната година. Во наредниот период ќе се презентираат и голем број на видеа реализирани проекти. Нашата транспарентност е искачена на едно високо ниво, а секојдневното информирање на сите сработени проекти или започнати проекти. Во изминативе три години се направија реконструкции на сите влезови во градот, со што кавадарци сега им посакува едно поинакво добродојде на сите кои посетуваат нашата општина. Пробивањето на Западен булевар е веќе во завршна фаза. Овој проект се чека со години да биде реализиран. Реконструкција на улица Шишка е во завршна фаза. Со тоа што сега имаме современ коловоз со три ленти, велосипедска пешка патека и целосно ново улично осветлување, како и сообраќајна сигнализација. Овој проект е реализиран во соработка со Министерството за транспорт и врски. Се реконструираше и Западен булевар во делот на индустријската зона, односно влезот од општина Росово. И оваа сообраќајница сега е во помодерни и современи стандарди. Исто така во соработка со Министерството за транспорт и врски. Во однос на инфраструктурните проекти изградивме кружни текови на 6 локации во градот, кои беа критични точки како за учесниците во сворачајот, така и за пешаците. До крајот на годината треба да се асфалтират 16 улици во градското подрачје. Некои од нив се завршени или отпочнати. Уште еден поголем проект е изградба на атмосферска, канализациона и водоводна линија на улица Клинска, улица Калница и улица Методија Джунов Джикот, со што овој дел од градот ќе добие современа инфраструктура и проблемите на жителите ќе бидат решени. Во тек е реконструкција на патот до Михайлово, кој исто така од големо значење, овој проект е финансиран од Европска унија преку проектот за развој на туризмот. А веќе завршен проект во делот на Бошовијата е локалниот пат Ладно Долче Крњево, имплементиран со Светска банка преку проектот за подобрување на меѓуопштинска соработка. Во руралните средини работиме на целосна инфраструктура. Во тек реализација на поплучување на улици, во село Марена се гради пешачки мост за поголема безбедност на пешаците. Село Сопот доби целосно нова атмосферска канализациона линија. Поставување на нова водоводна линија во село Дабниште е веќе завршена. Со овој проект се чека со години да биде реализиран. Подрачните училишта во село Бегниште, село Дреново и село Марена за оваа грејна сезона ќе добијат централно и еколошко грејење. Проектот за село Возраци, кој вклучува нова атмосферска канализациона и асфалтирање, веќе е во фаза на плацирање. Со овој проект ќе се реши проблемот кој што го имаат тие жители. Во тек е изградба на нова детска градинка на улица Ресавска. Беа доградени нови седум занимални, како и отварање на детски градинки во село Марена и село Возраци. Проекти кои се реализираат во соработка со Министерството за труд и социјална заштита. Во однос на инвестициите во спорто со подршка на Фудбалската федерација и Агенцијата за млади и спорт се реши реконструкцијата на градскиот стадион, како и изградба на источна и на јужна трибина, што ќе се овозможи капацитет за 3000 посетители. Не се запоставуваат ни руларните средини, ќе се градат спортски собликувални на фудбалските терени во село Сопот и село Марина. Новиот скейт парк е веќе во функција, а на наше задоволство младите го користат како катче за рекреација и спортување. Во последна фаза е и еден од најголемите проекти, кога е во прашање спортот и рекреацијата, изградба на велосипедска пешка патека од село Ватче до Моклиште, преку која ќе можеме безбедно да пешачиме и да возиме велосипед од градското подрачје па се до Моклиште. Проектот е реализиран со
Лански Вардарски регион. Но ова се надоврзува и доградба на кејот на реката Луда Мара од Слога до село Ваташ. Во делот на спортот, во текот на наредната година ќе се изградат спортски сали во основното Обшинско училиште Страшо Пинџур, Кавадарци и основно Обшинско училиште Димката Ангелот Габрот во село Ваташ. Преку реализација на овие проекти, младите во Кавадарци имаат одлични услови за спорт и рекреација. На 7 септември беше отворен регионален вински музеј, кој се реализираше со партнерство со Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион и Обшина Кавадарци. Со реализација на овој регионален проект добивме заеднички вински центар, каде што сите производители од регионот ќе може да ги промовираат своите производи на едно место, а со тоа да обезбедиме поголема промоција на нашиот регион, со што ќе подобриме локалниот економски развој. Уште еден голем проект на кој што работиме во моментот е веќе во завршна фаза. Е поставување на ново, модерно, улично и економично осветлување. Кавадарци веќе трета година е на врвот на листа за најеколошки град во нашата земја. Хигиената во градот е на едно завидно ниво. На наша заеднички инициатива со нашиот сосед Грција разработивме физибилити студија врз основа на добрососедските односи. Сега сме во завршна фаза за да отпочнеме со техничка документација и одобрување на граничниот премиум Пуљевац. Ова приказна, која е стара речиси 30 години, е од големо значење за двете страни. Очекуваме локален и економски развој и голем бенефит. За наредната година е предвидено одон на стариот и руриран објект Ла Луна да прерасне во современ затворен пливачки базен. Потоа, изградба на филтер станица за прочистување на вода за пиење, проект имплементиран во соработка со Центарот за меѓународна соработка на Република Словенија, со што значително се подобри квалитетот за пиење во Општина Кавадарци. Исто така, важен проект за наредната година е имплементирање на проектот за алкохолен дестилат во соработка со државните институции. Во реализација на овој проект трајно би се решиле проблемите со кои што и за жал и оваа година се соочувавме како лорозово производители. Она што е многу важно за нашата општина, проект со чија реализација Централното градско подрачје ќе добие сосема поинаков лип е изградба на затворен зелен пастир. Овој проект ќе почне со реализација за неполни 2 месеци. Проект кој што исто така чекаше со години да биде реализиран. Овие проекти се само дел од сето она до сегашно сработено што го прави Кавадарци поразлично од порано. Ова е само дел од тоа што не прави модерен и безбеден град, град во кое задоволство се живее. За крај, сакам да изразам голема благодарност до Советот на Општина Кавадарци, вработените во локална самоуправа и јавните предпријатија, како и бизнис секторот за добрата и тимска работа. Самоинициативата и несебичната залога за нашите Кавадарци. Се надевам дека во наредниот период ќе биде уште поуспешно. Дека до крајот на мојот мандат ќе реализираме уште важни проекти. Верувам дека нашите сограѓани се задоволни од она што е до сега сработено. Оваа година започнавме проект кој на секој млад кој полно 18 години му подаруваме книга со наслов «Ко сакам Кавадарци». Целата на овој проект е многу важна. Сакам да им покажем на младите дека Кавадарци веќе представува општина која нуди, за која ги нуди сите можности за напредок и безбедно живење. Тука можеш да собираш искуство, да градиш кариера, да создаваш семејство, да се чувствуваш безбеден, да постигнеш успех и на крај да бидеш горд што си кавадарчанец. Ова е пораката што сакаме да ја упатиме до младите кавадарчани. Заедно со Советот на Општина Кавадарци, службите во локална самоуправа и поддршката од бизнис секторот, континуирано реализираме проекти кои го модернизираат нашиот град. Сега Кавадарци е модерен град со подобрена инфраструктура, современ изглед и одлични услови за живење. Почитувани граѓани, во овој отчет се собрани сите поголеми реализирани проекти за изминативе 3 години. Проекти кои ги реализира Општина Кавадарци преку проектот Моја Општина. Инвестициите во образованието, спортот и културата, инвестициите и работењето на јавното предпријатие Комуналис. До сега работиме со мотото Кавадарци на прво место и понатаму ќе продолжиме секојдневно да работиме водени од истото мото.